Dobar den, najnaprijed da me pozdravam i da vi se zablagodaram za današnjoto prisustvo na današnjata preskonferencija po povod organizacijata na 8. memorijalen međunarodni ракометен турнир Милен Нешковски. Од 25. до 28. овој месец биле предомаќини на 8. поред Международен ракометен турнир Милен Нешковски. Јас како представник на судискиот збор Прилеп и Никола Чадамов како представник на ракометниот клуб Прилеп, воено и представник на приватната компанија Конфиангел, тука сме денеска да ви објасниме распоредот, агендата и се она што ќе се случува во наредните од 25. до 28. 4 дена во Прилеп. Оваа година имаме 8 екипи кои ќе учествуваат на овој меѓународен ракометен турнир. Покрај домаќинот РК Прилеп, тука е ракометниот клуб Дубочица од Лесковац, Србија. Тука е ракометниот клуб Кокс од Финска, ракометниот клуб Скопје од Скопје, ракометниот клуб Струга, ракометниот клуб Еврофарм 2, ракометниот клуб Пролет од Скопје и ракометниот клуб Мулти Есенс од Скопје. Оваа година имаме повеќе надпревари. Имаме 16 надпревари кои ќе се одиграваат во 4 дена. Овие 8 екипи се поделени во две групи. Во првата група се покрај домаќинот ракометниот клуб Прилеп, тука е ракометниот клуб Дубочица од Лесковац, ракометниот клуб Скопје и ракометниот клуб Струга. Додека во втората група ги имаме ракометниот клуб Кокс од Финска, ги имаме ракометниот клуб Еврофарм 2, ракометниот клуб Прилеп и ракометниот клуб Мулти Есенс. Овој обемен турнир немаше да го организираме доколку ја немаме поддршката од генералните спонзори. Тоа се Агенцијата за млади спорт, Општина Прилеп и градоначалникот Борче Овчески, Матадор Прилеп, јавното комунално предпријатие Водовод и канализација, конфекцијата Кули и конфекцијата Комфи Ангел. Други помагачи на овој турнир се и фирмите ВИК Македонија Прилеп, Автоконтрол Прилеп, Кафемати Булевар Прилеп, Кондатор, ЦМЦ, Бинфуд Прилеп и Хотел Атлас. Во однос на агендата на овој меѓународен ракометен турнир, на 25.8, тоа е во петок, имаме во 12 часот положување на свеќе пред споменикот на универзалната сала, каде што се наоѓа споменикот на Милен Нешковски. После тоа одма преминуваме во салата на Средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко, каде што започуваат надпреварите. Првиот надпревар во 14 часот го играат екипите на Еврофарм 2 и Пролет. Во 16 часот ги имаме ракометниот надпревар Скопје, ракометниот клуб Дубочица. Во 18 часот домаќинот ќе се сретне со екипата на Струга и во 20 часот последниот надпревар го имаме помеѓу екипата на ракометниот клуб Кокс и ракометниот клуб Мулти Есенс. Тоа е агендата за на 25-ти. За на 26-ти надпреварите започнуваат во 13 часот помеѓу екипата на Еврофарм 2 и екипата на Мулти Есенс. Во 15 часот ракометниот клуб Дубочица игра со ракометниот клуб Струга. Во 17 часот ракометниот клуб Прилеп игра со ракометниот клуб Скопје и во 19 часот последниот надпревар го игра екипата на Кокс со Пролет. Тоа е за во сабота. Во недела на 27.8. надпреварите започнуваат исто така во 13 часот. Ракометниот клуб Скопје игра со ракометниот клуб Друга, во 15 часот ракометниот клуб Прилеп со ракометниот клуб Мулти Есенс, во 17 часот игра ракометниот клуб Кокс со ракометниот клуб Еврофарм 2 и во 19 часот домаќинот игра преварот со Дубочица. Тоа е за недела, додека за во понеделник се
игра разигрување за пласман и тоа во 10 часот за 7-то место, во 12 часот за 5-то место, во 14 часот за 3-то место, во 16 часот за 1-то место и во 17:30 имаме свечено затворање на турнирот и доделување на награди. Тоа е околу организацијата на овој меѓународен осми поред ракометен турнир Миле Нешковски. Само да напоменам дека сите овие натпревари ќе се пренесуваат на YouTube каналот на ракометниот клуб Прилип. Ќе можете сите вие медиуми да го превземете и да се пренесуваат директно овие настани. Тоа е во мојот дел. Сега би му дал збор на подпредседателот на ракометниот клуб Прилеп и представникот на Компи Ангел Никола Чадама. Поврете. Здраво на сите. Благодарам што дојавте тука. Седловски кажа прилично се и околу организацијата на тој турнир. Јас само би додал дека Компи Ангел како обштествена одговорна компанија која е присутна во најголем дел на сите настани тука во градот, дали се поврзани со спорт, култура и без разлика на од кој тип, се трудиме да ги помагаме, да го збогатиме обшествениот живот во градот, така и од оваа сезона како генерален спонзор на ракометниот клуб Прилеп. Логично беше да го помогнеме овој турнир и да помогнеме на организационниот одбор, да се вклучиме, да го издигнеме на едно повисоко ниво. Тој секоја година се развива и се издигнува и добива на квалитет турнирот, меѓутоа сакаме да организираме еден турнир кој ќе биде препознатлив за Република Македонија. Секако би носели и екипи уште подобри во иднина, да стани еден бренд, ајде на Прилеп. Тој е веќе бренд, меѓутоа бренд со кој би се гордееле, нормално Миле Нешковски знаем што значеше за ракометот и треба да го испочитуваме и да организираме еден турнир на највисоко ниво. Не знам што друго би додал во делот на организацијата и тука сме нормално во четирите надпреварувачки дена да принесеме што е можно повеќе и да имаме што е можно подобра организација. Исто јас би сакал да ги поздравам сите оние компании кои најдоа начин да го помогнат и да го спонзорираат овој турнир, затоа што без тие компании не би било можно да се одржи. Исто така би сакал да ги повикам сите искрени љубители на спортот, особено на ракометот, да бидат присутни во салата на Средното општинско училиште Ристе Ристевски Ричко, да го поддржат РК Прилеп, да го поддржат овој нов проект и нормално во иднина да растиме и да се развиваме како што треба. Може само пред да поставите некој прашање, значи мора да ми се заблагодарам на организационниот одбор. Покрај јас, како представник на судискиот збор, тука е Игор Стеванов, собственик на приватната компанија Матадор. Тука е исто Игор Булавовски, директор на јавното комунално предпријатие Водовод и канализација. Како што кажав, Никола Чадамов, представник од филипската компанија Конфи Ангел и Александар Мариновски, представник на филипската компанија Кули. Сега, доколку имате прашања, повелете тука сме да ви одговориме. Да. Прво што ми падна во очи е дека овдека веројатно по подготовката на материјалите и организацијата на турнирот се испуштиле местото на одржување. Сега го кажа господин Чадамов дека е салата од училиштето Ристе Ристевски Ричко. Меѓутоа си претпоставувам дека до последен момент постоеше надеж дека ќе биде на друго место, можеби во универзалната сала. Што се случи во врска со објектот каде што се одржува? Сите го знаеме, извини, јас чум. Сите го знаеме тој проблем и беше актуелен и ова лето и цела претходна година. Се работи континуирано на обезбедување на подобри услови во однос на просторот, нормално размислувате и говорите за универзалната сала. Немаме точно конкретни сознанија и што се случува моментално, меѓутоа знаеме дека таа сала е во употреба со решение од Институтот за земјотресно инженерство, така да ние сме во постојана комуникација со агенцијата која управува со таа сала, работиме заедно да изнајдеме решение, дали тоа би биле санации или друг начин,
не би сакал сега да зборувам затоа што е многу рано за за да зборуваме за некакво решение во овој момент, кога ќе имаме информации подетално, ќе знаем со некакви рокови или нешто, тогаш би зборувале нормално и би известиле сите. Јас знам дека со нетрпение сите љубители, ракометари и спортисти би сакале ракометот да се врати во универзална сала. Меѓутоа сега е прерано да зборуваме за нешто такво. Јас не, поентава не ми беше кој е проблемот, меѓутоа поентава ми беше спуштањето на објектот, веројатно техничка грешка, техничка грешка. Можеби има врска си претпоставувам со шансите и надежта дека ќе има шанса. Затоа реков прерано е да зборуваме, да зборуваме за такво нешто, ако салата не е безбедна за употреба, не е безбедна ни за турнирот, ни за надпревари, така да... Да, да, тогаш да се посветиме да на самиот турнир. Еве, гледам, ме изненадува мене пријатно учеството на Дубочица, по кој знае кој пат, ако земеме во предвид дека и пред многу години на други турнири учествувала Дубочица, но сега имаме ново име Кокс од Финска. Ова е клуб кој учествуваше и во Лигата на шампионите. Како дојдовте до идеја, како дојдовте до контакти, дали беше тешко да се обезбеди учество, бејќи од толку многу турнири, Кокс го одбра прилеп да дојде? Добро, вака, значи сега, осми пат поред е организацијата на овој ракометен турнир Мирјан Ешковски. Значи, ние во овие 8 години, со исклучок на тие 2 години кога беше пандемијата, направивме имидж дека ракометниот турнир Милја Нешковски е вистина организиран на едно високо ниво. Ние сите како организацијски одбори, како град и нормално и клубо, ракометниот клуб Прилеп и општината и сите чинители во нешто се стремиме да одиме што повисоко и што повисоко и да биде секоја година организиран турнир во се во подобро и подобро издание. Така да оваа година стапивме во контакт преку одредени луѓе со екипата на КОПС и тие слушнале за нашиот турнир што се организира во Прилеп и изразија желба да присуствува. Мора да кажам дека имаше желба и од други екипи од странство да учествуваат во овој турнир, но одлучивме само две екипи да има од страна, бидејќи целта на овој турнир беше и кога го оформуваме разигрување на домашните екипи пред почетокот на првенството. Така да наредната година, нормално и тоа повлекува и многу повеќе средства во организацијата на турнирот, ние не сакаме да направиме нешто што не можеме да го финансиски да го покријаме. Како што рекле старичи, си пуштиме до што можеме да одиме, чергата. Така да оваа година имаме 6 екипи од дома и 2 од странство. Нормално ракометниот клуб Дубочица ние постојан партнер, играме и пријателски утакмици, имаме добри односи и затоа и секоја година е поканет тој клуб. Во зимскиот период ракометниот клуб оди во Лесковац, така да тие се работите за организација на овој турнир. Имаше барање и од претходните екипи од странство што идеа на овие турнири, но за жал толку сме лимитирани и со спрестувачки капацитети, и со организација и инфраструктурно, значи се е она што можеме да го направиме да види во најдобар ред. Го пресметаме и затоа сметаме дека овие екипи е најдобро да бидат на овој турнир. Инаку во врска со квалитетите на овој клуб од Финска, имате ли сопстваја со какви играчи ќе дојде, имали некој странство како да бъде? Имам некои мали сознанија, но не доволно. Значи тој клуб има секогаш играчи, освен Финска има од Украина, има и од другите држави, тој е многу добро организиран клуб, познат во европски рамки и тоа ќе биде чест овој клуб што ќе присуствува на годишниот турнир. Многу убава работа што 4 дена тука ќе бидат присутни овие клубови, сигурно не само ракометари, туку и она што се што е придружно тајни од управа и разни служби. Видете, значи ова е многу обемен турнир, најголем турнир до сега што се организирал во нашава држава. Имало вакви турнири на Струшкиот турнир, кој е познат во европски рамки. Сега моментално се организира уште еден турнир во Охрид, исто така има
8 екипи, но овие 8 екипи, 6 екипи се од домашното првенство. 16 надпревари во 4 дена. Тоа е многу набиена агенда, но добро за екипите да видат до каде се во припремниот период. Ние зато сте поддржани и од Ракометната Федерација на Македонија, благодарност уште еднаш до Ракометната Федерација на Македонија, благодарност до Агенцијата за млади спорт и благодарност до сите помагачи на овој турнир. Пејќи сте од судискиот збор и одбор, како се видите, организацијата, од каде ќе бидат судиите делегирани за турнир? За толку многу напреват? Да, тоа прашање е добро. Овој турнир ќе го покриваат судиски парови од повеќе градови во Македонија. И тоа е оставено на натпреварувачката комисија при Ракометната Федерација на Македонија. Овие се натпреварени од меѓународен карактер и секако дека ќе видат најдобрите суди од Македонија присутни на новиот турнир. Сега конкретно за Прилепскиот клуб, Ракометниот клуб Прилеп, како гледа новиот турнир во рамките на подготовките што ќе започнат пред некаде 4 метри? Да. Ракометниот клуб е моментално во ек на подготовките. Веќе се одиграни неколку, односно три пријателски натпревари, каде што полека екипата се воигрува. Знаеме дека сега почнавме да ја градиме екипата полека се воигрува и се гради, така да очекувањата се нормално да имаме едно од првите три места во пласманот на турнирот. Меѓутоа не е разочарување, иако не се исполнат, нормално ова се припремни, правари ќе биде многу добар тест да се види екипата докаде е воиграна, дали дополнително ќе бидат потребни некакви засилувања, докаде се играчите индивидуално. Така да очекувањата на овој турнир се запласманот во втор план, пред се ќе биде воигрување на екипата и да видиме докаде сме стасани со играчкиот кадар и со екипата во целост. Имате за нови играчи и засилување, како ќе се вклопија до сега во овој дел подготовки? Сега за сега играчите се вклопуваат добро во екипата, се запознаат меѓу себе. Најдоброто се што го даваат максимумот на тренинзите. Ние од страна на организацијски план правиме се што е во наша моќ да имаат што е можно подобри услови и да бидат фокусирани само на ракометот. Сега за сега сме задоволни со овој играчки кадар, меѓутоа не е затворен играчкиот кадар. До почетокот на сезоната постои можност да се донесат уште еден или двајца играчи доколку има потреба и се покаже на овие дополнителни отпревари на турнирот дека имаме потреба на овие играчи, ќе направиме се што е во наша моќ да се донесат играчи и да се концепира екипата така да ги исполни очекувањата кои што ги имаме во сезона. Тоа е ако биде возможно да се обезбеди плей-офф